Вечерва со почеток во 19 часот и 30 минути на сцената во Дом на млади, премиерно ќе биде одиграна монодрамата „Чекачот“. Станува збор за претстава чие сценарио е направено на основа на дел од романот „Јад“ на Трајче Кацаров. Единствената улога во монодрамата ја игра Трајче Јованов, кој за содржината истакна дека се работи за приказ на човечкото чекање на одредени работи во животот, од раѓањето до смртта. Самиот автор на романот „Јад“, Трајче Кацаров, за своето дело вели дека е создадено со цел да се опише потрагата на човекот по самиот себе и да се разреши дилемата дали секојдневните случувања се механизмите кои се спротивставуваат на судбинската определба. На некој начин во оваа претстава која што претставува и, да речеме, дел од овој роман, всушност третата глава од романот ја инсценираме ние преку ликот во романот „Јад“ Кара, всушност збор Чекачот, кој што само по себе зборува и се наоѓа во ситуација одредени општествени структури преку своите идеолошки апарати, а заедно и преку, како се вика, и преку сите други средства потребни на располагање, се трудат да ја променат природата на човекот. Се трудат да го променат човекот.